Штипјани се сѐ погласни во барањата лимените гаражи поставени на многу локации во градот повеќе да ги нема, откако општината ја прифати иницијативата на жителите од населба Сењак 4 и подели решенија за отстранување на 14 лимени гаражи, сега истото го бараат околу 120 жители на спојот на улиците Браќа Даневи и Солидарност. Бараме, доколку има можности, надлежните институции од општина Штип да дојдат да ја согледаат состојбата и доколку има можности, гаражите диво поставени, кои што го имаат узурпирано целиот простор и каде што сметаме дека ќе биде доволно место за да ги паркираме нашите возила, со тоа што ќе направиме уште една добра работа, ќе го ослободиме тротоарот за пешаците. Овдешните жители се категорични дека со отстранувањето на нелегално поставените гаражи ќе се реши голем проблем во овој дел на градот. Имаме паркинг простор, значи, кој што има елементарни услови за влез и излез, за нормален проток на возилата. Можеме, значи, да го користиме и само со минимални средства од општината да биде сето тоа средено и да немаме никакви проблеми, ниту ние како граѓани, ниту па пешаците кои се движат по нашите улици. Своето барање тие до локалната самоуправа го упатија јавно преку ТВ Стар, од каде излегоа со следниов одговор. Секоја граѓанска иницијатива што е доставена до општината Штип, а да кажам дека ваква сѐ уште нема пристигнато, општината Штип ја разгледува оправданоста на истата. Доколку е оправдано, доколку тие гаражи се наоѓаат на градежно земјиште кое е на Република Македонија и кое има функција на простор за паркирање или улица, ќе биде доставена иницијативата до надлежниот градежен инспектор, овластен градежен инспектор, и ќе се постапува истата. Инаку во Штип на различни локации има 1000 лимени гаражи со просечна големина од околу 20 метри квадратни, односно узурпираат околу 20.000 метри квадратни површина, која требало да биде јавен паркинг или зеленило.